си дойден, кога той не е дома. Може да се сети. Ама мислев дека вече е вратен. Ко видов како излегува отдучен. О, може би застанал човекот муабе да си направи со некого. Не мораше толку да брзаш. Па тој секогаш кога излегува отдучен, никогаш предручек не е дома. А што ќе му кажеш кога ќе те види, а? Не бери, Гајле, ке смислам нешто. Току, седи да ти кажам се. Седи. Не. Сега не е време за кажување. Ама сега сакам да ти кажам нешто кога сме веќе сами и кога веќе сум поранен. Сакам да ти кажам дека сум смислил нешто. Ако ти го кажам сега, уште утре ке можеме да го направиме тоа што сум го смислил. Ајде, седи. Ајде. Да чујам. Сум решил, јас и ти, да му го земеме сето богатство што го има. Не е убаво тоа да го правиме. Па греота е. Греота? А не е греота вака што се мачиме јас и ти? Море, мислата ми отиде до таму дури да го тепам. Немој такви црни мисли в глава да носиш. Слушај ме добро. Сум решил, јас со него диграм една игра. И го натерам. Да се обложи со мене, дека ќе му најдам секоја работа што ќе ја сокрие. Кај год да ја сокрие, јас ќе му најдам. Ќе се обложувам во големи пари. И така, полека, ќе му земам се шо има. Како? Ова до сега го нема вчуено. Е, убаво си смислила, ма не знам како ќе го најдеш тоа што ќе го сокрие, кога не ке знаеш каде е. Па ти не си гледачка за да погодиш. Па јас не сум гледачка, ма ти ке бидеш гледачката. Јас? Како? Ти ке најдеш време и место да го прашаш кај е тоа што го сокрил, па после ке ми кажеш мене и јас така ке погодам. А? Како? Па, убаво си го смислил ова, ама не знам дали ќе можам да го лажам. Ај сега, толку време го лажеше, ќе можеш и сега. Тишина, еве го доаѓа чорбачијата. Тригола. О, пријателе, што вака си подранил, бе? Те видов, пријателе, оддалеку. Како излегуваш одучен, па си реков, право дома ке дојдеш. Ама сум се прелагал. Сме се разбирале. Ти од озгора, јас од озгора. Таман решив да си појдам дома, кога евете тебе на рак. Кај ќе одиш, жанам, седи, да испиеме по една. Тука ми е домакинката. Ајде, викам, жено! Жено, мори, шо си го оставила гостинот вака сам да седи? Прости, домакине, ама имав уште малку работа околу ручекот, па морав да ја завршам. Ама барем една ракија да си го оставила. Ме понуди, ама јас не сакав, домакине, не сакав без тебе да се напијам. Па не е ред. Е, па така е, не е ред. Ајде, испиеме заедно по една. Ајде, да. Е, па како си ја, пријателе? Како ти оди работата? Ладно, току, кај тебе кажеш, шо има ново по Шаршијава? А, ми ден како ден, се тркава, туркам некако ти кажам, пријателе, право. Хала. А, така. Ајде, на здравје, ја ти кажам, пријателе. Јас каква е? Многу ми е мерак што така почесто наминуваш кај мене. Знаеш, ти млад и јас покрај тебе се подмладувам, а? Лилија, така ме, пријател. Иде, како кај тебе? Ами, што има ново? Так, ваму, таму. Так, јас. Лево, десно, криво, право. Аве, пријателе, уоветло дека си млад, така, лево, десно, криво, право, оди, ама старост иди, и треба да ватиш некоја работа. Сум решил јас, пријателе, животот на лесто да го терам. Како? Така, лекичко, што се вели. Току, знаеш ти дека јас узнав за себе дека можам да погодувам кај кој ќе скрие некоја работа. Абе, пријателе, ти ко децата, не ми се верува мене таа. Абе, ся. Ебе, ако сагаш, може да се обложиме. Кај кој да сокриеш нешто, јас ке го најдам. Ако не го најдам, јас ке ти го платам облогот. Ако го најдам, ти мене ќе ми го платиш. Абе, ќе ме мати спија. Жено! Ела, мори, ручекот готов ли е? А готов е, еве, сега да
E pa je, ne... Чекай, ова работа да ја завршиме прво. Слушај, ој пријателот нешто тука ќе ме засмееше. Вели дека можел да погодува кој ќе скријал нешто, тој да погоди каде и сакаше да се облажи на колку лири, рече пријател. На колку сакаш? Та и мене исто тука ми рече, ама не му верувам. И јас не му верувам. На колку лири да се облажи, вај кажи? Кажи ти. Ај на 1000 лири. Бидува. Е, добро. Бидува. На 1000 лири. Ајде, штом бидува, жено сечи. Се стави в мисла, што ти требаше таа работа? Воопшто не сум се ставил во мисла. Неам зошто. Дјаволот ни ора ни копа. Само на лошо мисли. Е, како не. И ова нема да го погоди каде е. Толку добро си го сокрил, што не можеш ни самиот после да го најдеш, а? Толку добро го сокрив, што воопшто не го сокрив. А што си сокрил? Сатот, мори. Джеп си го ставив. Таму му е местото. Е, па баш затоа и не може да погоди. Слушай. Е, ова убаво си го смислил. Убаво. Јас ќе си придремам малку. Ако ме бара некој поважна работа, разбуди ме. Ако не е важна, немој да ме разбудуваш. Остави ме да си дремам. Ако. Ајде, прилегни си малко. Абе, не требаше да излегуваш. Ма се плашев дека не си чу. Ајде, врати се назад. Брко, ајде. Врати се. Еве го и кафето. Е, убо, убо, сполај ти до мајки. Е, шо мислиш? Ој, тешко дека ќе погоди, а? Што знам? Јас не верувам во таа работа. Кај може да погоди? Па тој не е видовит. Погодил. Истина не може да погоди, бе. Домаќине! Шарбаджи, дома ли си? Еве го, токму на време. Добро утро. Добро утро, Бујрум, седни појаѓе. Па, како сте? Кафе си пиеме. Убо. И ти, ќе испиеш едно кафе, а? Сетне, сетне. Како, а? Како? Те чешаат 1000 лири, а? Е, па сега некого чешаат, па сега не знам. Али мене, али тебе те чешаат. Ајде, кажи. Да не те чеша десниот джеп. А што во десниот джеп? Сатот, пријателе, сатот. Ајде, сакаш јас да го вадам или ти, а? Е, па, пријателе, ала умека ти е. Ајде ти, жено, оди и донеси му 1000 лири. Што сум рекол, не плукам. Што е твое, твое си е, пријателе. Ефте, тука ти се токму 1000. Што сум рекол, реков и не порекнувам. Што плукам, не лижам. Сетне кавето. Добар ден, Чорбаджио. Добар ден, Чорбаджио. Што му е на човекове? Абе, баги време го гледам вака и од ден на ден се ми се чини се му е нешто полошо. Ни добар ден не рече, туку ме чвркна со стапот. Да, те чвркна по главата со тоа стапот и ни добар ден не рече. Го гледам вака неспрстен и ни се стори. Да. А дуќанот убаво му работи? Ама, знаеш, ми се чини мене дека има нешто со пријателот негов. Абе, не еднаш сум рекол. Човек, со млада жена, млади пријатели не му треба.
Ајде, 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 не греши душа. Да имаше нешто, ќе се слушнаше. Не бива така се, не е убаво за човек. Ќе се слушнеш. Па да си. Абе, не еднаш сум го прашал. Што? Де за ова, де за она, а тој ништо, ни збор. А треба да си каже човекот, треба. Па треба. Треба, може, може некој ќе му помогни. Абе, човек со човек ведува, не. Табијат. Табијат, таков е. Туку, табијат. Тоа не е наше гајле. Тука е да си ги отвориме ние дуќаните, зашто, ете, ниједно време стана. Арно, велиш, ајде, ајде доди. Е, што еде? Веќе ни добар ден не кажуваш. Е, прости се занесов нешто, се замислив. Веќе се замислиш кога не знаеш до кога е доста. Што ти требаше таа работа? Дај, откажи се веќе. Како? Да се откажам сега? Да. Кога се ми седе? А не, штом се ватив јас на овој комарджилак, ќе ја терам до крај. Или се ќе загубам, или се ќе си вратам. Се договоривме сега да дојде. Уште ова, ова ми е последното. Значи, ручекот да не го оставам, а? Не треба, не ми се јаде. Не сум гладен. Требаше сега веќе да стигне тука. А, еве го. По мене тргнал. О, добар ден. Како си денеска чорбаджио? Иво ти, што ми фали? Аресум си, што би е? Па, нели, сакаш да се обложиш, нали, пак, да, не? Да, ба, знаеш на што сакам сега? А. Сега сакам да се. И на куќата, и на жената, и на дуќанот, и на се. Или се да си повратам, или се да ми земеш, и готово. Како ќе речиш? Јас не сакам тука, што се вели, атеро да ти го кршам, нели? Е, па, добро, пријателе. Тогаш, ај... Ти ој си дома, а утре са бајле, јас ќе те чекам да дојдеш да ми кажеш каде сум го сокрил и што. Така нека биде. Епа, ајде, догледање до утре. Ајде, ајде, догледање. Па... Остај, не треба ни добро утро, ни како си, ни шо правиш. Каде е? Таму, во дворот, под змиското дрво. Таму е. Епа, готово. Пријателе, се е твое. Ама, да си земеш? Не земам ништо, не треба. И ови јадиште ќе ги оставам. Отиде човекот, се мрднал думот. Што мака ке беше ова? Некоја голема мака. Туку, хајде да видиме што му е. Чорбаджи! Хеј, чорбаджи! Каде си кирисал? Кај сонцето, пријатели. Ти велам јас, штракна ти.
Еве, веќе 3 години кај одам по овие беспаѓе. Чевлите, парчиња ми се сторија, како искубани страчки се веќе. Не знам, али со нив ќе можам да стасам таму докај сум тргнал. Е, до сонцето ќе треба да стасам. И кај не се. Ќе одам, ако треба, и до крајот на светот, само да дојдам до сонцето и правдината да ја најдам. Јас сум, бабо. О, повели си, ко, повели да кажеш што сакаш. Голем и далечен пат си изминал, а? Е, бабо, јас тргнав на незнаен пат. Многу далеку тргнав. Сонцето да го барам. Сонцето, велиш, а? Ага. Е, да знаеш дека си стигнал токму таму кај што треба. Сонцето овде живе. Син ми е. Мој бабо, сум имал късмет ко успеав да дојдам до сонцето. От јас мислев дека веќе не можам да дојдам и изгубив надеж. Си имал късмет што си стигнал, синко, ама во неарно време си стигнал. Оти? Оти. Сега ќе си дојде. Ак вечерина е, гладно е многу, ако те намириса, те изеде во мигот. Еми, бабо, шо да правиме сеја? Галиба, јас правдината не ќе можам да ја најдам. Тргнав правдина да барам, ама... Не бери, Гајле. На ова врата. Толку ретко некој почукува. Толку се израдував со некого муабет да си направам. Јас ке ти помогнам. Влези. Јајте. Мајче! Каде? Еве сум, синко. Ами, ти ли си, мори, мајчо? Јас сум. Знаеш што? Ке ти поможам јас. Само бргу во она одеја. Има еден сандак. Да влезеш внатре, да се покриеш, да се затвориш едно убаво, да не мирисеш. Оти, син ми, ке се врати многу гладен. А кога е гладен, се може да изеде. Кој ќе се најаде, јас ќе те викнам. Хајде, бргу, само што не дошол. Добро. Повели, синко. Мајко, цел ден сум работел, толку сум гладен. Повели, јади си, готово е. Еко, оти вака се шеташ ти, нешто неарна ќе да си, а? Јасно е. Не сум неарна, јади се ти. Побргу да се најадиш. Хајде. Мене овде нешто јади чудно... Јади се, јади се, јади се.
Se najede? Se najedo. E, tak. Ale, meni mi miriza tuka na nešto tuđo, čovečko nešto. Pa... Čovečko meso mi miriza. Da ne ima nekoj? Ima. Ima, ne luti se, ne luti se. Ima jedan mačenik, kutriot. Došlo, ama što pa tu te pol samo da dojde ovde pravdineta da si je bara. Pravdineta? A, kaj tebe došlo? Da go viknem? Vikni go. Ubavo se najade? Ubavo se najadov. Vikni go, neka dojde vam. Sinko, čovječe, izlezi, ne plaši se. Dojdi. Ajde, jela vam, bre, čovječe. Evo. Kaži mi ti što maka imaš. E pa, milo sonce, ti visoko si i se gledaš. Gledam. Dojdov da mi kažeš kada mi je mene greškata. A bre, čoveče, ja se gledam i se znam. Ama ne biduva jaz da te viknem i da ti kažem. Eli? Aha, ama milo sonce, jas nikako ne možem da razberam kako toj kjerata možeše se da pogodi kaj što stavam i što stavam. E kako bre ne znaš, čoveče? A? Ami ta, ženata ti mu kažuvaše. Razumem? Kako milo sonce, ja stolku i verujem, znači me prelagala ta mene, a? E, to je ja prelagala i nea. Aj da, tebe i svega ete gi zajedno. Ete, si živeat na tvojata dedovina i pradedovina. Sijarčat mojte pari. Mojte pari. E, prijatelje, milo sonce, se ja midi zaišo da se otepam, da me nema. Oti, ti badijela si gi trošiš zracite da me grejiš mene tako šušumiga. Nemoj taka, sinko, nemoj sine. Kaži mu da ne se otepuje greota, pa ništa lošo ne napravi. Slušaj vam. Slušaj, milo sonce. Ja ću ti pomožem. Aha. Ti će storiš vak. Dobro. Ti odiš i sa toj kjerata će se obložiš. A mi što da se obložu, milo sonce, ja nemam ništa veke. Će se obložiš vo životu. Kako? Da me, da me odepam. Ne bre. Če se oblažiš, oti će mu staneš rob. Ja li to i tebe rob? Razbiraš? A za to, za da ti poveruva, ja ću ti pomožem, ću ti dadam jedno kese so zlato. Tako će go prilažiš. Razbiraš? Da će se fati na oblogu. A dobro, milo sonce, a vo što da se obložam? E pa... Ќе се обложиш во тоа, оти утре јас ќе изгрејам од кај што сум зашол. Е, па не може, мило сонце, како тоа сонцето да изгреја од таму од кај што заоѓа, не бива таа? Ај се ја гледи се ти твојата работа, јас ќе се ја гледам мојата работа. Ама, ајде, мајко, испрати го човекот и дај му едно кесе со злато. Се разбравме? Аха, е, ај. Ти благодарам, мило сонце, ти благодарам. Ајде, ајде, мајче, ајде, ти благодарам, мило сонце. Ајде. Значи, си решил пак да се обложуваш, а? Да, пријателе. Е, во што бе... Во што кога ништо немаш? Имам, пријателе. Ќе се обложам во себе. Ќе ти бидам роб. Роб, дури со жив, ќе ти бидам. Како бе? Аман, пријателе, не ти треба тој срам. Малку ти беше од овој досега. Да, е. Слушај што ќе ти кажа. Што? Пиши му го крајот и оди си. Хајде. Хајде, остајте ја таа работа. Јас вас ве викнав сведоци да ми бидете.
Бидувате сведоци, али не бидувате? Чекај ме, пријателе, ме, чекај ме, како така? А добро, во што сакаш да се обложиш? Чекај ме, пријателе, ќе ти кажа во што. Како? Ако ти е тоа малку, ќе ти дам и уште 1000 лири. Па, шо ми е ваква работата, јас од ваков облог не откажувам. То укажи ми сега, во што е облогот, а? Ние со тебе сеја ќе се обложиме на сонцето. Како бе? Јас велам дека утре сонцето ќе огреи кај што зајде овој ден. Аја, ти на вистина сакаш да станеш роб, а? Кај му што? А то не може? Јас не сакам да бидам сведок на луд човек. Јас исто, ваква судбина не ти посакувам така да знаеш. Полека, бе, полека, знам шо правам јас. Вие само бидете сведоци и сечете. Еве, пријателе, дај ја раката и облогот да важи. Добро, пријателе, сега ни останува да го чекаме утрото и да видиме како ќе биде. Ајде, сечи, пријателе. Ајди ти. Ете, се стори и тоа чудо пак. Ех, чорбаджија, пак чорбаджија се стори. Еми, така треба? Така е, бе, пријателе, бе. Си направил некоја магија? Не, бе, не магија. Туку правдината излезе на видело, пријатели. А, така, чорбаджија. А, така и требит. Керата! Ајде, бре, до кога ќе ме чекам? Ајде, излегувајте! Нема ли да кажете нешто? Што ќе кажете? Ништо. Само едно да знаете, вие мене без ич ништо ме испративте. А јас вам еве по едно бовчиче ви давам, да ви се најде по патот. Ајде, нека ви е среќен патот. Е, ајде сега, пријатели, кај мене дома. По една ракија да мавнеме, а? Е, ајде, човачи, да мавнеме по една. Ама ти друг пат, отварај очи кога примаш в кути. Ова беше ептен големо школо. А, така. А, така. За памет да ти види. Таква школија друг пат не ќе учам. Ајде. Так. Ајде. Ајде.